Со бројни прашања упатени до градоначалникот за решавање на нивните детски проблеми, како изградба на повеќе детски игралишта, се одвиваше денешната средба на најмладите штипјанчиња од повеќе штипски основни училишта со градоначалникот Благој Бочварски. Денеска, по повод Неделата на детето, имаме уште еден прием на дечиња од сите основни училишта во градот, од петте основни училишта во салата на Советот на општината. И можам да кажам дека овие два дена ми се исполнети со прекрасни дружби со најмалите и со најмилите од нашиот град. Вчера имав можност да ги посетам дечињата од двете детски градинки, од Астибо и Вера Циревири, а денеска имам можност овде на гости во општината да бидат децата од сите основни училишта. По повод Неделата на детето, да ги слушнам нивните размислувања, нивните барања, можеби кои се нивните потреби во овој нивни дел од период од животот, да ми укажат што општината треба да прави за нив. Бројни активности се планирани, а дел од нив се во тек на реализација по повод Неделата за грижа на децата. Тие активности се состојат од ликовни работилници, литературни работилници, приредби и прием на првачињата во детската организација. Една од активностите е и посета на локалната самоуправа и градоначалникот на општина Штип, каде што сме дојдени да покажеме што знаеме, да ни кажат тие што прават и секако, како што спомена и градоначалникот, да ги кажеме детските потреби во училиштата, како и потребите од наставниците и да искажеме голема благодарност до досегашната поддршка од страна на локалната самоуправа и градоначалникот на општина Штип. Неделата за грижа на децата се одвива и со бројни средби на најмладите и со таткото на градот, кој внимателно ги слушна нивните желби и предлози како да се подобри нивниот престој, како во предшколските, така и во училишните институции во градот.